Добро ви вечер. Да се надеваме дека вечерва ќе биде среќна среда за сите вас кои што сте ги уплатиле своите седум среќни броеви. Вечерва нашата седумка изнесува над 46 милиони денари, а тоа претворено во евра е над 747 илјади евра. Размислувајте што би направиле со оваа сума доколку ја освоите, драги мои. Добре дојдовте во неновото издание на Лото 7 на Државна лотарија, па можеме да започнеме откако ќе го добиеме зеленото светло од претседателот на вечерашната комисија. Дами, добро вечер, добре дојдовте. Госпоѓа Елена Стојмановска Туртевска е вечерва претседател. Направена е она потребна проверка, впрочем како и секогаш, но еве јавно кажете дали можеме да го стартуваме ова вечерашно лото издание. Така, добро вечер до сите. Најпрво да ве поздравам во име на комисијата и да ве известиме дека сѐ е подготвено и може да започне и ова наше излетување. Када се надеваме на одлични добивки, на големи суми, дупли добивки доколку го извлечеме црвеното топче и се разбира на нашата фамозна седумка која што изнесува над 747 илјади евра. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. А како играла Македонија, дознаваме токму во продолжение. Вкупната уплата за вечерашното коло е 3 948 390 денари. Има одиграно 131 613 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 974 195 денари и фондот за седумка, поточно нашата премија вечерашна, изнесува над 46 милиони денари. Извлекувањето може да започне. Почитувани лото пријатели, ви посакувам многу среќа, топчињата нека паднат токму сега. Веќе го имаме и првиот вечерашен број, тоа е бројот 31. Заокружете го бројот 31. Продолжуваме со извлекувањето на вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 12. Заокружете го бројот 12. 31 и 12, сега за сега. Да видиме кој ќе биде третиот вечерашен број. Го извлековме бројот 5. Заокружете го бројот 5. На ред е четвртиот број. Потсетувам уште еднаш на нашата седумка над 46 милиони денари, односно над 747 илјади евра. Следниот извлечен број е бројот 16. Заокружете го бројот 16. Овој број ни донесе веќе добивки со четири погодоци, 95 четворки. Четворката носи 300 денари, но ако го извлечеме црвеното топче, во тој случај би имале дуплирање на четворките и на останатите добивки, се разбира, со исклучок на седумката. Следниот извлечен број е бројот 11. Заокружете го бројот 11, да видиме овој број што ни носи. Сега за сега неколку петки, многу добивки со четири погодоци. Го извлековме бројот 22, тоа е шестиот број, 22. Овој број ни носи две шестки, многу петки, многу четворки. На две места се чека само еден број за седумка. Ајде, во исчекување сме на последниот седми број за ова вечерашно лото извлекување. Охо, имаме црвено топче. Секогаш ни изненадува црвеното топче, ни носи двојна радост. Одлично, четворките се веднаш 600 денари. Тоа важи и за петките и за шестките. Го имаме и последниот извлечен број, тоа е број 27. Заокружете го број 27 и да видиме каква промена ќе направи овој број. Нема седумка, но имаме колку шестки, неколку шестки, многу петки, многу добивки со четири погодоци и да не заборавиме дека имаме црвено топче вечерва. Ова се среќните броеви: 31, 12, 5, 16, 11, 22, црвено топче и бројот 27. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: за почеток црвено топче, па потоа 5, 11, 12, 16, 22, 27 и бројот 31. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот вели што? Со шест погодоци имаме пет добивки со вредност од 157.055 денари. Со пет погодоци имаме 206 добивки со вредност од 2541 денар и со четири погодоци имаме 2218 добивки со вредност од 600 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 46 милиони 600 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, дупли суми, црвено топче, секако ќе посакам повеќе среќа на оние кои што можеби не се најдоа вечерва на нашата среќна добитничка листа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика, но вечерва можам да кажам дека донесовме среќа, дупла добивка, односно двојна радост, со оглед на тоа што го извлековме црвеното топче, имаше многу шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. Пред да продолжиме понатака со нашата втора игра Џокер, сакам само да ве потсетам дека Државна лотарија е општествено одговорна компанија која преку одговорно играње на игри на среќа континуирано вложува во поддршка на културата, спортот, науката, образованието, животната средина и проекти од јавен интерес. Токму на оваа тема ќе го проследиме и следниот прилог, па ајде да дознаеме нешто повеќе. Државна лотарија, со одговорно приредување игри на среќа и поддршка на заедницата, општествената одговорност ја потврдува како срцевина на своето делување. Мисијата на компанијата е посветена на добробит на заедницата, а ја реализира со поддршка во културата, спортот, науката, образованието, животната средина и проекти од јавен интерес. Вложуваме во образовни институции, факултети, институти и здруженија со цел промоција на знаењето и развој на науката како основа за развој на секое општество. Во милето поддржани настани од културата се концерти на ѕвезди од светски размери, но и на македонски уметници. Со поддршка на тимски и индивидуални спортови, промовираме здрав дух за здрава заедница. Создаваме можност за граѓаните на возраст над 18 години, преку учество во игрите на среќа, да се вклучат во еден голем круг на заемна поддршка. Од секоја поединечна уплата се одвојува процент во републичкиот буџет за инвестирање во општествено корисни цели. Затоа, кога еден учествува во игрите на среќа на Државна лотарија, сите добиваат. Со Државна лотарија, среќата е насекаде. Државна лотарија, среќата е насекаде. Ве потсетувам и на најсреќниот сајт на Државна лотарија, тоа е megawin.mk. Нашиот Juicy Cash Jackpot достигна вредност од над 16 милиони денари. Добро слушнавте. Оваа сума се зголемува од секунда во секунда, така што ако сакате да ја освоите оваа сума, веднаш кликнете на megawin.mk и вклучете се во онлайн игрите на среќа. Само еден облок ве дели до освојувањето на оваа фамозна премија над 16 милиони денари. Сето тоа на megawin.mk. А сега стигнавме и до нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Така, пред да ги извлечеме среќните џокер броеви, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 553.260 денари. Фондот на добивки е 276.630 денари и премијата вечерва на џокерот е над 2 милиони 500 илјади денари. Извлекувањето може да започне. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Ајде, топчињата нека паднат. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Играме за одлична џокер сума вредна над 2 милиони 500 илјади денари. И веќе ја ја имаме добитната џокер комбинација. За почеток, запишете го бројот 2. Вториот број на џокерот е бројот 4. Третиот број е бројот 8. Четвртиот број е бројот 9. Петиот број е бројот 5. И како за крај, запишете 0. Ова е комбинацијата 248950. 248950. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Како што можете и сами да видите, со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 9069 денари. Со три погодоци имаме 40 добивки со вредност од 907 денари. Со два погодока имаме 327 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок имаме 3175 добивки со вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2 550 000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во нека наше следно издание. Не заборавајте да бидете со нас секоја среда и секоја сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Доколку нешто пропуштивте за извлечените броеви, можете да се информирате на нашите социјални мрежи и секако на веб страната на Државна лотарија, тоа е loto.mk. Се гледаме идниот пат. Чао, чао.